Целосно е саниран делот од кровната конструкција на Штипското средно училиште „Коле Нехтенин“, која во петокот поради силината на ветрот беше откорната. Застој во наставата нема и сите ученици се во училишните клупи. За кратко време со многу голема екипа и механизација успеа да го стават училишниот кров, да го санираат и да биде училиштето во функција. Исто така сакам да искажам и голема благодарност до вработените во училиштето и до учениците кои што го положија тестот на зрелост, бидејќи во петокот, кога бевме погодени од силниот ветер, постапуваа согласно на сите насоки кои што им беа дадени претходно од нас вработените. Во меѓувреме, граѓаните кои претрпеле штети од силното невреме може да ги пријават во општината и ќе им бидат надоместени, посочи градоначалникот на Штип. Сите оние штети кои што ќе бидат доставени, пријавени до нас како надлежна институција, секако дека ќе ги проследиме до Советот на општина Штип и секако дека ќе ги надоместиме. Ваквите состојби ни даваат поука дека, затоа што сите штети кои што се настанати најповеќе се на времени објекти, на настрешници, кои што можеби непрописно се изградени. Силниот ветер минатиот петок предизвика сериозни штети во Штип, кои за среќа беа само материјални. Беа откорнати дрвја, уништени настрешници, фасади и еден автомобил.